Од 2006 година, кога ја добивме довербата од граѓаните, започнавме активно да работиме на сите проекти кои ги имавме ветено или ги ветувавме во текот на изминатите години. Со гордост можам да истакнам дека, како никогаш досега, во Република Македонија се инвестира во сите области на живење. Ова на денешната пресконференција го истакна министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски. Во делот на патната инфраструктура активно работиме на околу 400 км патна мрежа. Како никогаш досега, истовремено работиме на изграда на 3 нови автопати, а воедно реконструираме и уште 2 автопатски делници во вкупна должина од 165 км, или инвестиција околу 800 милиони евра. Со засилено темпо работевме и на изградба на автопатот Емиркапија-Смоквица во должина од 28 км, инвестиција од 210 милиони евра. Очекуваме овој автопат да го завршиме до крајот на следната година. Вториот автопат од Кичево до Охрид представува една од најголемите инвестиции во Република Македонија. Изградбата чини 374 милиони евра, а до крајот на оваа година се завршени 14% од севкупните градежни активности. Интензивно продолживме и со изградба на автопат од Скопје до Штип во должина од 47 км и инвестиција од 206 милиони евра. 2015 година ја завршуваме со вкупно завршени 34% од градежните работи. Во делот на регионалните патишта досега се реконструирани 55 магистрални и регионални патишта со вкупна должина од над 510 км со инвестиции од 93 милиони евра. Во тек на реконструкција се 13 регионални патишта со вкупна должина од 165 км и инвестиции од преку 48 милиони евра, меѓу кои и изградба на еден експресен пат од Велес до Кадрипаково. Во наредниот период започнуваме со реконструкција на 11 регионални правци со вкупна должина од 200 км и инвестиции од преку 370 милиони евра, меѓу кои се и изградба на 5 експресни патишта, и тоа Штип Радовиш, Штип Кочани, Ранковце, Крива Паланка, Градско Прилеп и од Охрид до Пештани. Покрај инвестициите во патната инфраструктура вложуваме и во изградба на железница кон Бугарија и уште една пруга кон Грција, инвестиции над половина милиарда евра, додава Мисајловски. Продолживме со изградбата на пругата кон Бугарија. Активно се работи на делницата од Куманово до Бељаковце, а се проектира и втората фаза од Бељаковце до Крива Паланка. Работиме на издоцувување на проект за новата пруга од Кичево до Албанија. Изминатата година започнавме со изградба на пругата од Битола до Грција, а воедно продолживме со рехабилитација на пругата на коридорот 10. Во соработка со Европската унија завршивме реконструкцијата на железничката станица во Скопје. Активно работиме на целосна реконструкција на уште 5 железнички станици на коридорот 10. Овие 5 и уште други 5 станици ќе продолжиме да ги реконструираме и следната година. Вкупна инвестиција од 5 милиони евра. Во овој поглед приоритетен проект е обновата на возниот парк. Набавени се 6 нови патнички возови и 150 нови товарни вагони, инвестиција од 40 милиони евра. Бесплатен превоз со воз за пензионери, млади до 27 години, студенти и ученици. Досега оваа мерка е искористена од преку 185 000 патници, со што нивните семејства заштедиле преку 770 000 евра, истакна Мисајловски. На пресконференцијата тој ги спомена и проектите за авиосообраќајот, инвестициите за развојот на туризмот, изградбата на водоводни и канализациони мрежи и стамбената политика за згрижување на ранливите категории граѓани.